Добро утро и од мене. Јас сум Александра Бубевска, а во денешната рубрика посветена на женските теми разговараме со Јована Здравевска, правничка и активистка. А нашата тема ова утро е сексуалното вознемирување. Добро утро, Јована. Дали се слушаме? Да, се слушам. Ве поканив ова утро да бидете наша соговорничка, бидејќи некаде минатиот месец излегува резултатите од едно ваше истражување што го правевте заедно со Андреја Велинова и кое што се однесува на сексуалното вознемирување во јавен простор во Скопје. Загрижувачки се резултатите, бидејќи, например, мене ми падна во очи констатацијата, односно резултатот од вашето истражување, кое што вели дека ниту една од испитаничките не поминала без да почувствува или да доживее некако вид на вознемирување сексуално. Да, најпрво да ви се заблагодарам на поканата и да ве поправам малце, да сум дипломирана по кривична правда и безбедност на факултетот во Лјубљана. Добро. Не сум класична правничка. Иначе, да, резултатите покажаа дека ни една од нашите 231 испитаничка не доживеала само една форма на сексуално вознемирување или ниту една форма на сексуално вознемирување на јавните простори. Секоја од испитаничките во најмала рака доживеала по 2-3 форми на сексуално вознемирување на јавни простори. Кажете што... ми кои се видовите на сексуално вознемирување? Што подразбираме под оваа формулација сексуално вознемирување на јавен простор? Значи, сексуално вознемирување на јавен простор представува секаков облик на непосакувано однесување, кое што е генерално насочено кон жени. И има за цел да ги исплаши, да ги застраши, да ги деградира. Е сега, формите, рангот на формите е голем од свиркање до фрлување, коментари, попречување, напад, следење, па се до физичко или сексуално насилство. Беше интересна оваа формулација што сте навеле во резултатите, например, обраќањата од некои непознати со маче, пиле, и така натаму некои слични, какви се тие изрази, какви се тие зборови што се користат при оваа појава? Најчесто дали свиркање, дали дофрлување, маче, срцка, пцување, покажување на вулгарни гестови или на сексуални навреди во однос или навреди од сексуална конотација, меѓутоа насочени директно кон личноста, кон жената во случајот. На кој што ние сведочиме скоро секојдневно. Кога ги објавивте резултатите од ова ваше истражување, објавивте и многу интересна една табела според населби, каде во Скопје најчесто се случуваат овие работи. И второ, направивте една герила акција, исто така во јавен простор, каде што на местата каде што се случуваат најчесто или според вашите резултати, ставивте написи едни на тие места со предупредување против сексуалното вознемирување. Кажете ни повеќе за ова. Самата идеја мине и на Андреја, најпрво ни произлезе од желбата да делуваме директно во јавниот простор, па постепено се разви до истражувањето. Зачудувачки беа и за нас исто резултатите, затоа што најфреквентните места во Скопје, како што е општина центар, аеродром и Чаир, односно препознатливите места околу железничката станица, улица Македонија, Партизанска, булевард Партизански одреди, старата Скопска чаршија беа едни од најчестите места каде што се случувало сексуалното вознемирување на јавни простори, односно каде што има раздвиженост во поголем дел од денот, доста фреквенција, меѓутоа тука нас не стана јасно дека не се само тие темни улици и места мета на за жени и сексуално вознемирување. Кажете ми, дали може да се пријави случај на сексуално вознемирување, односно дали има закон некаков во пример за ова дело, за вакво однесување?
Конкретно сексуалното вознемирување на јавни простори е дефинирано само во членот 4 од Законот за еднакви можности на мажите и жените. Меѓутоа, кривичниот законник не го дефинира сексуалното вознемирување на јавно место, кој што представува еден голем недостаток, затоа што нашата држава ја има подпишано Истанбулската конвенција и ратифицирано, која што бара државите подписнички да се справат на сите можни начини со сексуалното вознемирување, вклучувајќи го и сексуалното вознемирување на јавни простори. Сега ќе го искористам ова ваше гостување за да го прокоментираме овој најактуелен случај околу кој се вознемири јавноста, а тоа е оноа во Србија кога учителот по глума злоставувал свои ученички, малолетни девојки, околу тоа се подигна некако и свеста за пријавувањето на сексуалното насилство во овој случај. Меѓутоа, од друга страна, беа нападнати и жртвите дека многу време чекале додека не го кажат гласно тоа што им се случило. Што мислите вие за ова? За оваа виктимизација, всушност, на жртвите? Повторна. Да, постојат голем број причини зашто жртвата не е пријавила, би издвоила неколку. Најпрво, патриархалните норми кои што го нормализираат насилството и сексуалното вознемирување врз жената, вината најчесто ја бараат кај жртвите. Затоа денес ние сведочиме наместо осуда на сторителот, осуда на жртвата. И не само од средината и обшеството во кое што се наоѓа, меѓутоа туку и од институциите, што е уште пострашно. Стравот од осуда, стравот од неверување, влијат за жртвата да го сподели својот или да го пријави случајот, меѓутоа од институционален аспект имаме недостаток на посветување на доволно внимание на жртвата и третманот, соодветниот третман на жртвата, особено во почетокот на постапката, односно по пријавувањето или во текот на истражната и доказната постапка, каде што жената е повторно изложена на повторно доживување на делото или ревиктимизација, како што кажавте, вие исто така и недоволната стручност на институциите, особено во овој аспект, мислам дека и недовербата на жените во нив игра голема улога. Да се вратиме на вашето истражување, реков, во декември беа објавени резултатите, тоа било спроведено во октомври, ако добро разбрав. Меѓутоа, дали имате планови за повторно некое вакво слично истражување, може би и во поширок обем ова истражување да се спроведе, бидејќи, како што рековте, просто нема каде да се пријави, бидејќи нема ниту закон, конкретен закон против оваа појава? Размислуваме заедно со Андреја и размислувавме да го прошириме во повеќе градови и да ги ослободиме зоните, женските слободни зони на повеќе места, не само во Скопје. Меѓутоа, ќе видиме. Што се тоа женски слободни зони? Самата иницијатива, името на иницијативата наша е женска слободна зона. Всушност, и нашата идеја беше да ги ослободиме просторите кои што се родово детерминирани на јавните места. Зашто јавниот простор е родово детерминиран исто така. Односно, жените што доживеале сексуално вознемирување на јавни простори не се чувствуваат безбедно да се движат или си ја ограничуваат слободата и ги одбегнуваат просторите каде што се случило сексуално вознемирување. Добро. Јас ви благодарам многу за ова денешно учество во утрински брифинг. Се разбира, ќе се слушнеме пак со вашите важни и интересни иницијативи.